Добар ден, почитувани, и добредојдовте во најновата Тилма Амбулант. Денеска ќе зборуваме за витамините и минералите кои се необходни за оптимален развој на бебињата. Зошто на новороденчињата веднаш по раѓањето им се дава витамин К? Дали е тој навистина необходен? Постои ли потреба за суплементација на одредени витамини во првата година по раѓањето? И како се постапува кај бебињата кои што развиваат физиолошка анемија после третиот месец, има ли потреба да се суплементира железото? За сето ова, подетално од интервјуто со денешната наша гостинка, а тоа е научен соработник доктор Николина Здравеска, педијатар од Оделот за неонатологија при Универзитетската клиника за детски болести во Скопје. Докторке, добар ден. Добре дојдовте во Телма Амбуланта. Добар ден, добро ве најдов. Поздрав до гледачите на Телма. Поздрав од детската клиника од Скопје. Ви благодарам и еве веднаш ќе ги поканиме нашите гледачи на самиот почеток од емисијата да се вклучат со нивни прашања на телефонскиот број 3076677. Докторке, дали за време на бременоста, додека бебето се уште не е родено, може да ги прими сите потребни витамини и минерали од телото на мајката, од организмот на мајката, односно дали витамините минуваат низ плацентата? Бебето во тек на бременоста, односно фетусот, ги добива сите необходни субстанци преку плацентата. Плацентата представува една врска помеѓу мајката и фетусот. И таа има многу функции во организмот, освен на основна функција на размената на гасове, значи преку плацентата се транспортираат сите необходни нутритивни компоненти кои што му се необходни на тој фетус за да расте и за да се развива адекватно. А тоа се сите, значи, сите прво макронутриенти, меѓутоа и витамините, што значи дека фетусот интраутерино ги добива витамините преку плацентата, односно тие поминуваат трансплацентарно од крвотокот на мајката и доаѓаат во феталните ткива, онаму каде што тие се потребни. Така што процесите на транспорт низ плацентата се комплексни, било да е тоа дифузија или олеснета дифузија или активен транспорт, меѓутоа фетусот ги добива витамините интраутерино од мајката преку плацентата. Со тоа што хидросолубилните витамини или оние витамини растворливи во вода, кои што се всушност витамините од групата Б и витаминот С се транспортираат активно во текот на целата гестација, односно тие преминуваат преку плацентата во текот на целата бременост. Додека за разлика од нив, онаа друга група на витамини, означени како липосолубилни витамини, или тоа се витамините растворливи во масти, а тоа се витаминот А, Д, Е и К, се транспортираат преку плацентата кон крајот на бременоста. Од сите витамини, најмалку, односно скоро и незначително, се транспортира преку плацентата витаминот К. И затоа практично сите новороденчиња се раѓаат со дефицит на витаминот К. Затоа е она што на почетокот го најавите. Инаку, секако, за витамините кои што бебето ги добива во тек на бременоста, важен е нутритивниот статус на мајката и важно е траењето на гестацијата. Значи, како што кажав, овие липосолубилни витамини кои што во главно се трансферираат кон крајот на бременоста. Така. За една бременост која што се завршува порано, тогаш е јасно дека едно дете кое што е родено прематурно не ги добива во доволни концентрации овие липосолубилни витамини. А инаку тие и се депонираат, односно тие се складираат во неговите ткива. Така да едно бебе кое што е родено пред време има мала залиха, односно се раѓа со мала залиха на овие витамини. Пред се заради тоа што тука гестацијата трае пократко. Освен значи нутрицијата на мајката која што е необходна, значи квалитетната да исхрана покрај исхраната, квалитетната исхрана, многу е важно и бременоста да важно заврши, е до време трајањето на бременоста. Кажав, значи сите витамини освен витаминот К бебето ги добива со во тек на интраутериниот живот преку трансплацентарниот трансфер од крвотокот на мајката.
Откако бебето ќе се роди, велат дека мајчиното млеко е идеална храна. Сепак, дали одредени витамини ги содржи во помала концентрација? Мајчиното млеко е идеална храна и тоа е незаменлива храна, апсолутно. Значи, тоа е нешто што го создала природата, тоа е физиологијата. Мајчиното млеко со сите тие своји стадиуми, значи од колострумот, па преодното млеко, па зрелото млеко, тоа е така, има таков состав што одговара идеално на потребите на новороденчето во сите негови постнатални денови. Значи, тоа е некомпарабилно со ниту една друга формула. Не постои нешто на светот што досега е составено, а што може да го замени мајчиното млеко. Значи, природата создала така, да новороденчето кога ќе се роди тоа, јас многу сакам тоа на мајките да им го кажувам, дека тоа во исто време си ја наоѓа и мајката, и храната. Во мајчиното млеко, се содржат концентрации, се содржат значи сите витамини кои што му се неопходни на новороденчето, со тоа што нивните концентрации се променливи, односно на некои витамини се повисоки во колострумот и во преодното млеко, за после тоа да имаме едно стабилно плато после втората и третата недела на животот. Единствено, мајчиното млеко има пониски концентрации на витаминот D и на витаминот K, кој што го кажав предходно. Инаку, значи, многу ни е важно, нели, да е адекватна нутрицијата на мајката, за да новороденето практично ги добие потребните витамини. Така, значи, сега, што е многу важно... Многу е важно, значи, како се храни мајката. Да, што е, но е многу е важно и за храната на детенцето. Значи, ние во одредени ситуации имаме компликации постнатални, имаме предвремено породување или па одредена болест кога тука внесот на млеко е ограничен во првите неколку недели од животот заради некоја состојба. Значи, тоа не е многу важно за да се постигне оптимална концентрација на витамините во крвта на новороденчето, колку што му е потребна. Се смета дека е потребен некаде од 500 до 1000 милилитри млечен прес во текот на денот. Или дури по некои податоци во литература од некаде 450 до 750 се смета, во зависност од витаминот, се смета дека со 24 часовен дневен внес од 450 до 750 милилитри во тек на едно денонокие се постигнуваат нормални и доволни концентрации на витамините, преку мајчиното млеко. Знаеме, во одредени случаи, кога имаме мал калориски внес од било кои причини, најчесто е тоа од болест, од нетолеранција на храна, од повраќање од одредена болест, и поготово кај прематурните или кај новороденчињата кои што се хоспитализирали на интензивните одделенија, каде што внесот на храна во првите неколку недели може да е сосема супоптимален. Значи, во тие случаи и витамините кои што ги добива новороденчето се супоптимални, и во такви случаи би можело да биде оправдано давањето на различни суплементи за тоа да се надополни, пред се, мислам, за прематурните новороденчиња, затоа што кајнив внесот на хранење е, може да е субоптимален и со недели, во зависност од тоа како ќе биде целосната ситуација и како тие ќе ја толерираат храната. Таму почнуваме ние со 5 милилитри, па по милилитар се зголемува храната, и додека не дојде до она оптимална храна, поминува време. Така едно здраво новороденче, кое што од породилиште се пушта дома и кое што за брзо време се адаптира добро на доење, и тоа за кратко време ќе постигне некаков дневен вес од 450 милилитри, тоа ако го поделите на 8 оброци најмалку во првите денови во неонаталниот период, доаѓа негде како 50, по 60 милилитри на оброк. Значи, со тој внес на млеко, детенцето практично од мајката преку мајчиното млеко ги добива неопходните витамини. Така, и сега има теории дека мајчиното млеко, квалитетот на мајчиното млеко зависи директно од исхраната на мајката, но од друга страна има па и поинакви теории, велат дека дојат мајките и во африканските земји, каде што има дефицит и од храна, и од вода, а сепак мајчиното млеко успева да ги задоволи нутритивните потреби на бебињата.
Да, секако. Исхраната на мајката е многу важна. И во изминатиот период се правени голем број на студии за да се свати подетално тој однос помеѓу нутритивниот статус, односно микронутритивниот статус на мајката и нивното екскретирање преку млекото и концентрациите нивни кај децата. Така што утврдено е дека пред се заради ова што го кажавте, нели, тие испитувања се правени и во сиромашните земји каде што има дефицит на храна дефинитивно, меѓутоа и во богатиот свет каде што па имаме различни модерни диети и различни стилови на живот, така што е јасно утврдено дека влијанието дека исхраната на мајката влијае на концентрациите на витамините во млекото. Еве на пример еден обичен пример кој што секаде е како школски дека мајки кои што се на вегетаријанска исхрана, па дури и не стриктна вегетаријанска исхрана, односно исхрана со мала количина на месо, имаат пониски концентрации на витамини B12 кај и во мајчиното млеко и кај новороденчињата во споредба, нели, со оние мајки кои што се хранат со разновидна, балансирана, нормална исхрана. Така што да, нутритивниот статус на мајката влијае многу. Сигурно дека доењето треба да се поддржува и дека во тие земји мајките и немаат друга опција за хранење на детето. Адаптираните формули се недостапни во тие услови. Меѓутоа, доколку студиите, научните студии покажуваат дека е многу важна исхраната на мајката и дека ние практично мајките треба да ги советуваме да тие се придржуваат на една балансирана, разновидна и здрава исхрана. И мајките дојки често земаат многобројни суплементи кои што ги содржат витамините кои што нив им се дефицитни. Инаку многу вака постои во литературата една класификација, практично овие микронутриенти се класифицираат во две групи. И тоа првата група се оние витамини кои што се екскретираат во значајна количина во млекото и каде што практично ние може да интервенираме. Тоа се витамините од Б група, претежно сите, витаминот А, тоа е јодот и некои други од минералите, каде што значи нивната намалена концентрација со давање на одреден суплемент кај мајката или со подобрување на исхраната, се зголемува веднаш и концентрацијата во млекото. Значи, тука со интервенција, односно со суплементирање кај мајката, ние правиме да и новороденчето има бенефит. И другите се втора група, а тоа се претежно тоа се однесува на железото, тоа се тие микронутриенти, значи тоа се минерали, меѓутоа и одредени витамини, каде што доколку мајката пројави некаков дефицит, а ние ја суплементираме, значи нејзиниот организам ќе го користи тие суплементи за да ги засити нејзините резерви. А концентрацијата во млекото нема значително да се промени. Значи таквите суплементи би имала корист само мајката, меѓутоа и не и новороденчето. Но оние најчести витамини за кои што зборуваме, а тоа се витамините од групата Б, витаминот А, од липосолубилните витамини, понатаму витаминот С, тие сите во тие различни мултивитамински суплементи кои што ги примаат мајките дојлки и во нашите услови, овозможуваат да во мајчиното млеко има адекватен внес од онолку колку што на новороденчето му е потребно. Всушност и мајчиното млеко представува еден златен стандард. Односно, референтните вредности во оваа возраст, до 6 месечна возраст, кај новородените и кај доенчињата, се одредени врз база на мерење на концентрациите на витамините кај кој здрави доени деца. Во мајчиното. Кај здрави доени деца, апсолутно. Значи, тие се средните вредности. Колкава всушност количина на витамин С е потребна кај бебињата и што е со оние кои што не цицаат? Дали млечните формули се збогатени токму со таа концентрација идеална на витамин С? Млечните формули се збогатени со сите витамини. Значи, и тие имаат постојан состав витамински, за разлика од, нели, кај
мајките каде што кај мајките дојилки каде што концентрацијата на витамините варира во различните стадиуми на лактацијата. Така што во витаминските формули, тоа во адаптираните формули практично тие се прилагодени да бидат што е можно послични на мајчиното млеко по целокупниот свој состав и се смета дека кога ќе се постигне внес од 150 мл на килограм телесна тежина, што е што всушност се случува и во првиот месец од животот, се внесуваат сите необходни витамини и кај децата, значи кои што се на адаптирана формула, апсолутно нема потреба од давање на дополнителни суплементи. Значи кај овие доените, доколку мајката има послаба нутриција, тука би требале со тоа да се интервенира со давање кај мајката и со поддржување, односно стимулирање да таа се храни адекватно, со разновидна и со здрава исхрана. Во адаптираните формули тие секако се обзбогатени со сите витамини кои што се потребни. Во однос на витаминот С, витаминот С значи се смета дека дневните потреби во првите 6 месеци од животот се околу 40 милиграми дневно на витамин С, односно од околу 50 милиграми до крајот на првата година дневна доза на витамин С. Тоа е количина која што се содржи во мајчиното млеко, која што е доволна, значи која што не е потребно да се суплементира, кај сите мајки кои што се здрави и кои што се на балансирана, нормална исхрана. И тоа млеко е присутно во адаптиралните млечни формули, односно таму во главно има по некои 8 мг на С витамин на 100 килокалории, така што со 400-500 калории кои што се внесуваат во првиот месец се обезбедуваат тие 40 до 50 мг на витамин С. Единствено не го спомнавме, значи дефицитот на витамин К. Токму тоа ми беше и моето следно прашање, веднаш после раѓањето бебето прима инекција со витамин К. Зошто е толку важна оваа суплементација на витаминот К и еве може и да им ја разјасните дилемата на родителите, па понекогаш и стравот, некои се уште стравуваат дали нивното дете треба да ја прими или пак не треба да ја прими оваа доза на витамин К. Да, јас и на почеток кажав, кога зборувавме да кои витамини се пренесуваат преку плацентата, К витаминот има исклучително мал трансфер преку плацентата, значи практично на раѓање сите новороденчиња се раѓаат со дефицит на витамин К. Тоа се превенира со интрамускулно давање, односно една мускулна инекција кај секоја новороденче во одредена пропишана профилактичка доза, која што е различна кај терминските и прематурните новороденчиња и со тоа се превенира евентуална појава на компликации од дефицит на витаминот К. Инаку дефицитот на витамин К представува најголемата опасност од сите можни витамински дефицити. Витаминот К има исклучително важна улога во создавањето на витамин К коагулациони фактори. Тоа се одредени фактори, тоа се фактори значи во системот на коагулација кои што водат до нормалниот процес на згрчување на крвта, така што намалување, односно пореметена синтеза на овие фактори, витамин К зависни коагулациони фактори, води кон склоности кон крварење, односно состојба која што се означува во медицината како хеморагична или крваречка болест кај новороденчето и која што представува нели потенцијално опасна компликација пред се заради тоа што може да се искомплицира и да настане интракранијална хеморагија, односно крварење во мозочето како една најсериозна компликација, меѓутоа и крварење во било кој друг органски систем во организмот на новороденчето. Така што од сите витамински дефицити, практично дефицитот на витамин К представува најголема опасност, која што е решена со години наназад со давањето на профилактични дози интрамускулни во породилиште, апсолутно кај сите новороденчиња. И сега, понатаму, се смета дека доените деца имаат поголем ризик од развој на касен К-витамин дефицит, значи и покрај тоа што ја примиле оваа профилактичка доза на витамин К во породилиште, сепак, заради одредени фактори, кај нив може да настане дефицит на витамин К и понатака во неонаталната возраст и во раната доенечка возраст.
И тоа особено кај децата на доење. Во мајчиното млеко има мала концентрација на витамин К, меѓутоа се смета дека и тревната микрофлора кај доените деца е поразлична и е тука малку компромитирано создавањето на витамин К, па затоа некои од децата имаат потреба од реадминистрирање, односно од повторно давање на витаминот К во оваа возраст, во неонаталната возраст, било да е тоа како интрамускулна инекција во одредена тераписка доза, доколку се појават некакви знаци на крварење, кое што е најчесто било да е крварење од папчето, било да е крварење од било која убодна рана поради пункција за било која причина, или најчесто едно пролонгирано крварење од папчето, кое што ние најчесто го гледаме во амбулантски услови, значи кога папчето паѓа, па тоа пролонгирано крвари, а за кај, и заради тоа препораките се да кај доените деца практично се дава секојдневно перорално земање на К-витаминот во првите 3 месеци од животот. Значи сите деца примаат на раѓање профилактичка доза на витамин К во форма на интрамускулна инекција, меѓутоа кај доените деца во голем број на студии е покажано дека концентрациите на витамин К се драстично пониски отколку кај децата на адаптирани. Па има потреба повторно да се даде овој витамин. И има потреба повторно да се реадминистрира или па да се зема профилактички пролонгиран период преку уста. Исто така редовно се зема витаминот D, веќе сите сме информирани за неговото значење во нашиот организам. Дали треба да се дава витаминот D кај бебињата и во текот на летниот период, во колкава количина, во кој дел од денот родителите да ги дадат капките со витамин D, маслени раствори или пак воден, еве, да ни дадете некои корисни стручни совети поврзани со витаминот D и бебињата. Значи, освен витаминот К, витаминот D е другиот витамин од липосолубилните витамини, кој што се суплементира по сите препораки. Сите знаат, мислам, тоа е народски кажано, како суплементација за адекватен развој на коските. Витаминот D има клучна улога, нели, во ресорпцијата на калциум и фосфор од интестиналниот тракт, и е многу важен за минерализацијата на коските покрај разни други метаболни ефекти и имунолошки кои што ги има. Витаминот D, сепак, значи во доенечката возраст и оно што е народски познато, дека тоа е всушност профилакса за адекватен развој на коските. Секако, препораките од сите стручни здруженија, еве од Американската академија за педиатрија, е да се дава профилактички во кај сите новороденчиња витамин D во доза од 400 интернационални единици секојдневно, и тоа од првиот ден после раѓањето. Знаете, постојат на пазарот разни препарати, било да се тоа маслени или водени, не прави разлика. Единствено е важно да биде 400 интернационални единици, значи да не биде повисока дозата, затоа што овие липосолубилни витамини се депонираат во ткивата, односно прават проблеми доколку се дадат во високи концентрации, не се екскретираат нивниот вишок преку бубрезите. Затоа и е препорачана оваа доза од 400 интернационални единици, која што се смета дека е безбедна, апсолутно кај новороденчињата, и дека е ефикасна за да се превенира појава на витамин D дефицит и компликациите, најпознатите компликации, кои што не верувам дека некој не ги познава, тоа се остеомалација и рахитис. По одредени ситуации има потреба од повисока доза на витаминот D. Инаку, меѓутоа, таа треба да биде пропишана исклучиво од педијатар. Затоа што кажав, значи не е давање на витамин D во висока доза, во повисока доза, безазлена работа. Тоа прави компликации, поготово ако се дава долг период. Има одредени случаи кога има потреба и тоа се однесува на претерминските новороденчиња кои што имаат
она група од претермински новородечиња кои што имаат особено интензивен постнатален раст, така што може би таму има, или во одредени ситуации кога имаме дефицит на витамин D, било да е тоа од мајката, било да е од новороденчето, кога имаме недоволна експозиција на сонце, значи во првата година обавезно оди без разлика на годишната сезона, значи и во лето, и во зима, а понатака се продолжува по препораките, после 18 месеци, во зимските месеци, меѓутоа во однос на имунолошкиот статус сега се сменети и тие ставови, така што кај помали, кај децата се препорачува и постојано земање на витамин D, само да биде тоа во профилактичка доза, значи да не биде, да не се предизвика хипервитаминоза заради тоа што тоа дава компликации, поготово ако тоа долго се користи. Тоа значи, докторке, кај доените бебиња е потребно да се суплементира витаминот D и витаминот K. Што е со оние кои... Во првите три месеци од животот. Останати суплементации во првите 6 месеци не се потребни? Да, не се потребни. А што е со бебињата кои што се хранат со адаптирано млеко? Кај адаптираното млеко, само Д витаминот, во зависност од адаптираното млеко, кај не се суплементира таму, и другите витамини, сите, значи хидросолубилни С витамин, сите тие се содржат во млечните формули, со тоа што треба да има адекватен волуменски внес, за да се постигнат доволните концентрации во одредена возраст. Да погледнеме тука, доктор, еден блок реклами, а веднаш потоа ќе продолжиме со разговорот, ќе преминеме на железото и на она физиолошка анемија која што се јавува во првите месеци од животот на бебињата. Ќе појасните се за оваа тема веднаш по рекламите. Продолжува денешната Телма Амбуланта, зборуваме со научен соработник доктор Николина Здравеска, педијатар од Оделот за неонатологија при Универзитетската клиника за детски болести во Скопје. Доктор, ке после 6-тиот месец се зголемува потребата за витамини кај бебињата. Е сега, дали кашичките кои што се воведуваат во овој период, значи преминот од млечна кон немлечна, односно збогатувањето на млечна со немлечна исхрана, значи кашичките можат ли да ги задоволат потребите за витамините кај бебињата? Да, значи после 6-тиот месец се почнува со постепен внес на солидната храна, на немлечната дохрана, меѓутоа уште известен период најголем процент од калориите и од хранливите материи сепак доенчето ги добива преку млекото. Значи после 6 месеци никако не се прекинува доењето, нити пак исхраната со адаптирана формула, напротив, доењето треба да се поддржува и по сите препораки на Америчката академија и на Светска здравствена организација дека тоа треба силно да се поддржува и после првата година од животот, па се до втора половина од првата година на животот, односно додека постојат услови за тоа. Значи и од кога ќе се воведе постепениот внес на немлечната дохрана, главно доенчето ги добива основните калории и хранливи материи уште известен период преку мајчиното млеко или преку адаптираната млечна формула. А секако, со постепеното воведување на раздобивна храна, и тоа овошјето, зеленчукот, житарките, месото и така натаму, се надополнуваат сите тие зголемени витамински потреби, кои што се кај него, значи се сосема доволни, исхраната со мајчино и со адаптирано млеко и со постепено воведување, па до крајот на првата година, значи кога ќе имаме едни нормални оброци со една разновидна храна, која што е збогатена самата со разни микронутриенти, е доволна да се задоволат потребите во овој период на доенчето за витамини и минерали. Вела дека кога ќе се роди бебето, крвта му е јака како да било на Монт Еверест. Што тоа значи? Има ли големи резерви на железо, многу еритроцити? Да, новороденчињата се раѓаат со високи концентрации на хемоглобинот, на еритроцитите и на хематокритот. Значи, просечно вредностите на неговиот хемоглобин се некаде 190 до 220 грами на литар. Можете замислите колку е тоа висока концентрација на хемоглобин на раѓање. Пикот на хемоглобинот и на вредностите во крвната слика е 2 часа после раѓање.
Ова е зголемен хемоглобин, оваа зголемена еритропоеза е резултат на една хипооксична средина која што во која што хронично живее фетусот интраутерино. Значи, при што овој негов хемоглобин на раѓањето е претежно феталниот хемоглобин. Значи, тоа е феталниот хемоглобин на новороденчето, кој што има, за разлика од адултниот хемоглобин, поголем капацитет за врзување со кислородот и негова дистрибуција, значи доставување во целните ткива, како резултат на таа хронична хипоксија. Организмот во фетусот во стомакот, во тек на бременост, живее во една состојба на хипоксична средина. Тоа значи хипоксија, значи нема доволно. Нема доволно како што има во екстраутериниот живот. И заради тоа е таа стимулирана еритропоеза и заради и тоа е различен тип на хемоглобин. Понатака, после првата недела, овој хемоглобин почнува да се намалува. И тој постепено почнува да се заменува со адултниот хемоглобин, кој што пак има понизок капацитет на врзување на кислородот, односно си го доставува кислородот до целните ткива, до онаа концентрација каде што како што е потребен. Е сега со распадот на овие еритроцити кои што се на раѓање, новороденчето создава одредени резерви. Според некои податоци се смета дека тие резерви се складираат, значи во клетките на неговиот ретикулоендотелен систем и служат за нормална еритропоеза, односно за нормално создавање на црвени крвни клетки, па некаде и до 6-тиот, односно до 9-тиот месец од животот, или до 22-ра постнатална недела. Значи, да, оно создава одредени резерви со распадот, кој што понатака ќе ги користи за собствената еритропоеза, односно за создавањето на нормални на крвните клетки. Затоа што понатака нема како. Во кој месец од животот обично се јавува физиолошката анемија кај бебињата? Физиолошката анемија се јавува после третиот месец од животот и тогаш просечно вредностите на хемоглобинот се околу 100-110 грами на литар. Значи, за тие 3 месеци вие практично имате преполовување на вредностите на хемоглобинот со кое што новороденчето е родено. Тоа е физиолошки процес, како што кажав, тоа е адаптација на новороденото на екстраутериниот живот, тоа е замена на феталниот хемоглобин со адултниот хемоглобин, значи прилагодување прилагодување на тоа она колку треба ткивата да добијат кислород. Понатаму потребен е извесен период, нели, за да се стимулира и за да се направи кетчап, односно прифаќање на собствената еритропоеза од коскената срцевина, за да повторно таа се стимулира. Карактеристично е тоа, значи е нормотипна, нормохромна анемија, која што е физиолошка. Ајде сега тука да разјасниме една дилема. Да го погледнеме првиот телоп, кај здравите термински родени и доени бебиња, нема потреба од суплементација на железото кога ќе се јави оваа физиолошка анемија. Родителите стравуваат кога ќе видат ниско железо кај нивното дете, тоа да не се одрази на здравието. Зошто не се препорачува суплементација на железо кај бебињата кои што се доени и кај кои што се појавила ваква анемија? Ставовите се поделени. Ставовите се поделени. Значи, како што се родителите збунети, така и ставовите во научната заедница се исто така поделени. И се разликуваат од земја во земја. Како што кажав, тоа е физиолошка кондиција која што би требала спонтано да помине и за секоја една физиолошка работа ние практично не препорачуваме третман. Например, во Велика Британија, значи националниот нивниот национален институт за здравствена заштита не препорачува рутинска суплементација на здравите термински доени деца со препарати на железо. Смета дека оваа количина на железо што имаат во крвта е доволна за нормален расти и развој? Е, апсолутно доволна, да,
доволна за здрав развој, дека тоа е физиолошка кондиција и дека таа понатаму ќе се надомести и дека железото кое што го добива преку мајчиното млеко, иако тоа е мало, и преку резервите на железо кое што ги има детето, се доволни за, за неговата стимулирана еритропоеза и за создавање на црвени крвни клетки и хемоглобин во адекватни количини понатак. Додека Европското здружение за педиатриска гастроентерохепатологија и нутриција исто така смета дека не постојат доволно докази дека рутински би се суплементирале сите новороденчиња со исклучок да се тие исклучок значи се оние новородени односно оние доенчиња кои што се родени со мала родилна тежина или прематурните доколку не примале голем број на трансфузии во тек на нивните престои на интензивните оделенија. За разлика од нив, Америчката академија за педиатрија препорачува рутинска суплементација, значи гледате едни контрадикторни ставови и таму во Америка практично после четвртиот месец те препорачува кај сите и кај доените деца и кај терминските рутинска секојдневна суплементација со мала количина, значи 1 милиграм дневно на железо од четвртиот месец па се до оној момент кога со внесот на солидна храна и со внесот на храна која што е богата со железо ќе се надополнат тие резерви на железо. А дали е точно дека железото значи од мајчиното млеко полесно се искористува отколку железото кое што е во адаптираните формули или пак во обичното млеко? Не знам во обичното кравје млеко и дали воопшто има железо. Значи, точно, иако мајчиното млеко е сиромашно со железо, значи концентрациите му се многу ниски, меѓутоа во споредба со фортифицираните формули каде што имаме додавање на железни препарати, сепак неговата искористливост е неспоредлива, значи спрема со адаптираните млечни формули и со кравјето млеко па не станува збор. Значи, не се смета дека апсорбцијата на железото од мајчиното млеко е некаде до 50%, а во адаптираните формули е некаде околу 10%. Така што практично не подобар вмест имаме преку во мајчиното, односно поголемо искористување на железото, болесна ресорбција во споредба со адаптираните формули, иако тие се збогатени со препарати на железо. Секако, нели лактозата го олеснува, ја олеснува ресорбцијата на која што ја има во мајчиното млеко на железото, витаминот С исто така. И заради тоа, тоа е вистина, практично дека во мајчиното млеко железото многу во поголем процент се искористува, иако тоа е посиромашно по концентрација. Вие работите на одделот за неонатологија при Универзитетската клиника за детски болести во Скопје. Како изгледа да се биде секојдневно обкружен со овие мали пациенти кои што понекогаш се навистина болни? Неонатологијата по мене е најубавата гранка од педиатријата. Тука тоа е местото каде што започнува животот. Секако не е секогаш така се убаво. Има одредени стресни ситуации, има одредени неизвестности, значи во одредени состојби кога дечињата се навистина болни и кога е неизвестно што и како понатака ќе се случува, односно прво тие дали ќе преживеат, а понатаму како ќе биде каков ќе биде нивниот развој понатака. Меѓутоа па има и едни прекрасни моменти, значи вие на едно вакво кревко, нежно новороденче, највулнерабилно, значи најранливо од целокупната педиатриска популација, во овој период му давате здравје кое што понатака е здравје за негов цел живот. Значи, неонатологијата е љубов, е една убава гранка и покрај тоа што не е секогаш, меѓутоа има безброј среќни приказни, огромен број поминале деца, низ одделот за неонатологија на детската клиника, мислам, не можам да се сетам на сите, огромен број на успешни и среќни приказни, така да тоа е едно задоволство кое што практично се доживува само на оној кој што го работи тоа. Колку бебиња се згрижени, можат ли мајките да бидат во нивна близина, со нив се во соба, ги посетуваат ли доколку немаат можност за такво нешто?
Сите соби се концепирани по принцип румингин, значи мајките лежат 24 часа со своите новороденчиња. Таков ни е нашиот одел со целокупниот свој капацитет од 16 болнички места. Одделот е скоро реновиран, така што има едни одлични услови за работа. Практично не се разликува по ништо од светските неонатолошки оделенија. И сите мајки лежат со новороденчињата. Редки случаи се во одредени ситуации кога мајката е спречена од одредени објективни причини да дојде со да дојде и да биде придружба на новороденото. Тоа е најчесто кога имаме брз трансфер од родилишта, неколку часови по раѓање, мајките се оперирани, па потрае тој период на опоравување подолг период, да, меѓутоа во прв момент кога ќе се створат услови за тоа, се спојуваат новороденчињата со мајките и тие лежат 24 часа заедно со нивните новороденчиња. Така, одлично што овој простор е изреновиран и што ги нуди сите стандарди за една квалитетна и добра болничка установа, затоа што тоа е многу важно. И сосема на крај, дали мајките ги советувате да ги дојат своите бебиња, дури ако се предвремено родени, како изгледа сето тоа? Апсолутно, значи ние сме тука да дадеме поддршка на мајките за доење на децата. Доењето е незаменлива храна за децата, а особено е важно за оние новороденчиња кои што се или предвремено родени или кои што се болни, односно имаат одредени неонатални компликации. Значи тука мајчиното млеко е и лек. Така што тука сме ние, нашите сестри, целиот тим од Универзитетската клиника за детски болести и од одделот за неонатална интензивна нега и од одделението за неонатологија, да ги стимулираме, да тие ја одржат својата лактација, дури и во одредени случаи кога лекувањето е стресно и неизвестно и долготрајно. Затоа што практично мајчиното млеко е и лек за детето во одредени ситуации. Јас ви благодарам за вашето денешно гостување во Телма Амбуланта. Навистина, многу корисни стручни совети и препораки за сите мајки со мали бебиња. Ви благодарам на поканата. Почитувани, ова беше се во денешната Телма Амбуланта. Се гледаме секој работен ден во 13 часот и 45 минути, секако на телевизија Телма. До гледање.